Мислам дека конечно ќе профункционира правната држава, дека сите ќе ги стигне правдата. Ова судење ќе биде една порака како не треба во иднина да се применува законот. Мислам дека судот ќе одлучи по доказите со кои располага и мислам дека правдата навистина ќе ги стигне сите кои се огрешиле кон закон. Очекувате ли Мјалков да одговара за Не сакам ништо да преюдицирам. Мислам дека целата македонска и светска јавност слушна во каков тоталитарен режим живееше Република Македонија и навистина нити чувствувам некоја специјална потреба за тој лик да го видам на судењата, но доколку судот одлучи дека треба да се појави, тогаш сигурно ќе се појави. Господине Бушковски, дента кога рапсе и кога се жува во вас, вие чутате и молчате и денес. Кажете ми, ги препознавате некои од ликовите кои тогаш беа скидани и како е чувството сега после толку време? Да, прв пат ги гледам после колку 7 години скоро. Истите ликови се, сега не се толку расположени како тој ден кога ја извршува задачата од наредбодавецот, од нивниот шеф, во ликот на тогашниот шеф на државната безбедност на УБК. Докаде е предметот ровер, може ли да ни посочите, да го искористиме? И таму чекаме правдата да биде задоволена. Се надеваме дека од тој предмет ќе излеземе или со обвинение кое ќе биде повлечено, како за другите обвинети во тој предмет, или одлука која ќе биде ослободителна по двата враќања на предметот од страна на повисокиот апелациониот суд.